15 случаи на самоубиства и 12 пријавени обиди за самоубиство се евидентирани во секторот за внатрешни работи Куманово од почетокот на годинава. Од вкупниот број на самоубиства, во 13 случаи станувало збор за лица од машки пол. Слична е и минатогодишната состојба кога полицијата регистрирала 12 случаи на самоубиства, од кои 10 мажи, како и 19 обиди за одземање на сопствениот живот. Самоубиството не е решение. Доколку се соочувате со тешкоти или имате суицидни мисли, побарајте помош од стручни лица, лекар, психолог или доколку сте ученик од стручните служби во училиштата. Помошта е бесплатна и доверлива, апелира Александра Милевска, лиценциран психолог. Да, ова е многу важна тема и овие бројки покажуваат всушност се алармантни и ни покажуваат дека треба повеќе да обрнеме внимание на менталното здравје. Суицидот и обидот за суицид всушност може да бидат дел од една поширока клиничка слика, психички нарушувања, но исто така и кога личноста се соочува со тешкотија и болка кои ги надминуваат нејзините капацитети на справување. Спомнавте статистика да тоа е точно дека се почесто се јавува кај мажите изминативе години, но исто така важно е да се напомене дека кај мажите почесто резултира со фатален исход, иако и жените имаат голем број обиди за самоубиства, но смртниот исход кај нив е со пониска стапка. Исто така, овие бројки не се само во Македонија, туку и на глобално ниво, но важно е да се каже и дека старосната граница повеќе од половина од случаите се под 50 годишна возраст. Ризиците се психички нарушувања, исто така и хронични болести. Овој период е зголемен бројот на обидите и ова не е случајно така затоа што имаме намалување на сончевата светлост, имаме пат на енергија, променет биоритам, исто така и поголема изолација поради ниските температури. Сето ова води кон поголема изолација, зголемување на чувството на безнадежност и депресија, што е онака веќе ризик фактор кај ранливите категории. Да се препознае или превенција е главното нешто. Секоја најава, секое повлекување кај луѓето треба да го сватиме како знак не само за внимание или слабост, туку како повик за помош. Затоа што овде важи поговорката каде што има чат има и оган и не е исклучена можноста да секоја најава резултира со обид, а секој обид да резултира со фатален исход. Да се напомене дека иако има еден обид, голема е веројатноста да има и друг. Важно е да знаеме дека ова не значи само желба да се заврши животот, туку е очајнички обид да се прекине болката и безнадежноста со која личноста една се соочува. Да знаете, грижата за менталното здравје не е само индивидуална одговорност, туку колективна. Пред се на семејството, на заедницата и на институциите. Важно е да се превенира, превенцијата е најважна тука, да се зборува уште во рана возраст и во училиштата и да се негува менталното здравје, исто како што се негува и физичкото здравје. Посебно кај децата повлекувањето да го гледаме, нели, што е нормално како развојна фаза во адолесцентниот период, но исто така бројките покажуваат и алармантно зголемување на депресивните чувства кај адолесцентите и кај младите и треба да се реагира, да се искористат сите ресурси на стручните лица. Психолозите, дали во школото, дали во други институции, приватни, јавни здравствени институции, да се побара помош и да се реагира на време. Па во последниве години бележиме тренд на зголемување на грижата за менталното здравје, барем кај нас во приватна пракса бројките тоа го покажуваат, дека и индивидуалната работа на себе и семејната е се почеста. Исто така се обрнува внимание колку толку и во училиштата се зборува на овие теми, но не е доволно. И бројките го покажуваат ова дека не е доволно. Треба да се внимава повеќе, да се одржуваат работилници, групни работилници, дали на училиште, дали во приватните пракси, за да го свртиме внимание на јавноста колку е важно менталното здравје, за да и другите да се едуцираме, сите да бидеме едуцирани за да можеме да слушаме, да разбираме, а не само да осудуваме, затоа што слушањето, разбирањето и поддршката може да спасат нечи живот.